Иако рокот за аплицирање за средства од ИПАРД 2 програмата е продолжен, интересот е слаб од страна на земјоделците, констатираат од Агенцијата за развој во земјоделието. Во последното интервју на Стојан Глигоров, раководител на агенцијата во Струмица, за нашата телевизија коментира дека со новиот повик на програмата, иако имаат примерни проекти со што ќе олеснат процедурата, земјоделците од регионот сепак интересот го сведуваат на минимум. Но огласот за апликација сѐ уште е отворен. Само уште 7 дена остануваат земјоделците да се пријават во агенцијата, да ги подигнат апликациите, со што би ја отпочнале постапката за понатамошно делување. А постојана пасивност, сѐ до информации, лево, десно, што е, како е, кои се тие документи, во што ќе одат, да се одлучат на што е тоа што треба, ќе им биде стварно потребно во земјоделското стопанство, а не да нешто набавуваат што стварно го имаат и им служи, туку нешто што веднаш можат после одобрувањето да го стават во работа. За сега, значи, спомнав една бројка претходно, колку имаме, околу 70 технички предлог проекти, зборувам само Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството, припремени овде во регионот. Меѓутоа, во почетокот не, меѓутоа при крајот на рокот, на рокот, како и обично, сега, еве, денеска имаме ситуации што имаме, значи, веќе над шест-седум апликанти пријавени, каде што ќе мора да им се припреми документација, да ја набават таа документација за ден-два и во најкраток рок припремени технички предлог проекти, адресирани, комплетирани од страна на советниците од Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството и пропратени до Агенцијата за финансиска поддршка. Финансиските средства од ИПАРД 2 програмата 2014-2020 година се наменети за инвестиции во материјалните средства на земјоделските стопанства, инвестиции во материјални средства за преработка на земјоделски и рибни производи и диверзификација на фирмите и развој на бизниси.